симулацијата Козјак е најголемо вештачко езеро по површина, длабочина и подолжина во Република Македонија, а пред се по вкупното количество вода во него. Се наоѓа на реката Треска во незината голема клисура, 15 км спротиводно од браната матка. Браната е земјено насипна и е висока 126,1 метар. Круната се наоѓа на кота од 471,1 метар надморска височина. Долга е 305 метри, а широка 10 метри. Езерото е долго 32 километри. Зафаќа површина од 13,5 километри квадратни и акумулира 570 милиони метри кубни вода. Максималното работно ниво на акумулацијата е 459 метри надморска височина, а минималното е 432 метри надморска височина. Кота на прилив е 466 метри надморска височина. Вкупните средни годишни дотекувања изнесуваат 661 милиони метри кубни, додека просечниот проток е 20,95 метри кубни во секунда. Браната со која е пресечено течението на реката Треска е почната со изградба во 1994 година, а завршена и пуштена во употреба во 2004 година. Браната и хидроелектраната Козјак се лоцирани на реката Треска на околу 25 км возводно од незиното вливање во реката Вардар и на околу 16 км низводно од хидроелектраната Матка во близина на Скопје и представуваат прв степен во каскадата брани и хидроелектрани на реката Треска. Со изградбата на
ситуацијата од страна на рекреативните риболовци? Па вака, ние сакаме да се фалиме дека сме едни од практички најголемите продавачи на еднодневни риболовни билети. Продаваме просечно годишно од 7-8, па некојаш и 8.500 риболовни билети годишно, зборам за еднодневни, секако се продаваат и годишни, секако доаѓаат луѓе и со државните риболовни дозволи, но во секој случај сметаме дека сме апсолутни шампиони во Република Македонија по однос на продадени риболовни билети. Јасен има големо искуство за развој на ловниот туризам. Дали има теорија да се развие тој рибен туризам кој за жал кај нас уште не е развиен толку? Па мислам дека веќе ги започнавме тие почетоците. Прва работа е секако да им се овозможи на рекреативните риболовци воопшто да дојдат до акумулацијата Козјак. Со пребивањето на последната делница од 8-9 километри, градот Скопје се спои со акумулацијата Козјак, така да иако во термини рекреативните риболовци имаат можност да дојдат на акумулацијата Козјак да ловат. Секако тоа значи од спротивната страна, од страната на Македонски брод, Кичево, така да имаме риболовци и од Охрид, и од Струга, и од Прилеп, и од Битола, што секако нас не радува, бидејќи тоа предизвикува создавање на една инфраструктура која предпоставувам дека во наредниот период ќе почне интензивно да се развија, односно ќе почнат луѓето да отвораат ресторани, ќе почнат да отвораат места каде што риболовците би се сместувале. Бидејќи невозможно да се очекува дека јасен како јавно предпријатие за сите овие риболовци може да ги овозможи сите тие услови на сместување, на исхрана, на рекреативно забава на акумулацијата Козјак, но сметам дека на овој начин даваме добар пример и потик на сите оние кои би сакале едноставно на тој начин ем да си го развијат својот бизнес, ем да рекреативните риболовци уживаат едноставно во својот престој тука на акумулацијата Козјак. Кај вас во националниот парк спаѓа и акумулацијата Света Петка. Дали таму планирате да направите нешто? Само сакам да ве, само да ја поправам. Значи, навистина некојаш во долгогодишната историја на постоењето на Јасен поминуваше низ неколку организациони форми. Една од најпознатите е работна организација Национални паркови и ловишта Република Македонија, кога дирекцијата на сите национални паркови во Република Македонија беше токму во Јасен. Но се направија многу организационни трансформации, па беше шумски резерват, па беше ловен резерват. Но од 2005 година станува јавно предпријатие за управување и заштита на повеќе наменско подрачје. Повеќе наменско подрачје е една категорија на заштитени подрачје, последна во тие категории, со тоа што ги има истите одговорности како и сите останати, односно да изработува планови за управување со подрачјето и слични работи. Во однос на прашањето што поставите на езерото Света Петка, тоа е ново езеро, постои нецела една година и сметам дека ќе биде нешто што ќе представува гордост на Република Македонија, особено сега сакам да потенцирам околу спортскиот риболовен и туризам, но и надпревари. Зошто? Затоа што тоа езеро сега такво какво е, може да го населиме со онаква риба која експертите за рибарство ќе ни упатат едноставно, која ќе биде атрактивна за риболовните друштва, за индивидуалните спортски риболовци, рекреативци, со тоа што сметаме дека таму треба малку поинаков начин на организација на риболов, односно да риболовот таму се однесува само на како би кажал, умешноста на риболовецот да ја фати рибата и веднаш потоа да ја пушти, бидејќи суштината на тој спорт е токму во тоа. Македонија конечно ќе добие една VIP риболовна вода.
Се надевам дека ќе да добие, а знам дека ќе има и реакции овај од многу риболовни здруженија. Бидејќи билетот очекувам на во таа риболовна зона да биде и малце овај поскап. Но со тоа ќе добиеме овај на повеќе во повеќе насоки. Македонија ќе стане една покрај останатите езера кои се секако риболовни дестинации за риболовци од целиот свет. Ова ќе донесеме една правилна, добро организирана целина која со добра организација, со добар избор на риба ми се чини дека ќе овозможи посебно уживање и квалитет кој на еден начин ќе биде верификуван преку плаќањето на таа поскапа риболовна карта. Еве го прашањето од Васи Косо, кој е експерт за рибарство. Кои риби може да се порива таму кои недостасуваат во Македонија? Ако зборуваме за акумулацијата Света Петка. Света Петка, како што кажа и директорот на Јасен, е нова акумулација. Никој досега нема направено истражување ниту на квалитетна вода, ниту на биологија, ниту што риби има, како има. Потребно е да се направи едно темелно, солидно истражување, значи да се види потенцијалот на акумулацијата, зборувам потенцијал во смисла на тоа која, каква и колку риба би можело да има. Секако дека во акумулацијата и сега има риба, затоа што направена е во еден дел каде што постои автохтона популација. Од моите сознанија таму веќе има пастрмка и мислам дека има и мрена, меѓутоа станува збор за пастрмски регион на старт. Така да, кога ќе се завршат, треба се почнат и да се завршат тие истражувања, би било изработување на риболовна основа, солидна, темелна риболовна основа во која што ќе биде опфатено се она што треба да биде опфатено и ќе бидат дефинирани количини, видови и на крајот на криштата и како ќе се развива таа акумулација. Мене ме радува ако акумулацијата има такви потенцијали да биде еден VIP риболовен ревир, затоа што во Македонија де факто дека немаме она VIP риболовен ревир од класичен смисол на VIP ревир, каде што оној што ќе дојде ќе ја плати онаа цена, меѓутоа ќе биде задоволен кога ќе замине од тоа риболовна вода. Така да нека остане тоа за наредниот период. Јас би сакал да додам, да, во секој случај професорот е многу постручен од мене, кој практички единствено сум стручен да менаджирам со одредени состојби. Но генерално нас идејата не беше со оглед дека се работи за апсолутно нова акумулација која претпоставувам дека има некои си остатоци од она што се прелива практички од акумулацијата Козјак. Мислевме да направиме една практички вестачка популација која би била вестачки прихранувана само за таа една единствена цел да направиме VIP риболовен ревир. Значи, јас би сакал кога би можеле едноставно да размислуваме на таков начин, да не се направи класична риболовна основа како и сите основи низ Република Македонија, него оваа да има однапред поинаква намена. Нормално, изградбата на таа риболовна зона би чинала во секој случај многу, бидејќи вложувањата би биле многу и во набавка на риба, и во набавка на квалитетна храна која брзо би овозможила брз развој на рибата, со една единствена цел да на што побрз начин го добиеме она што го сакаме, еден од ретките или единствен или почеток на првите VIP риболовни ревири во Република Македонија. Значи ние имаме наши автохтони, многу атрактивни. Ние денеска направивме едно порибување со еден од најатрактивните видови во Република Македонија. Имате македонска пастрмка која што се пориби во акумулацијата Козјак. Рибарите на Козјак веќе
дефинитивно доаѓаат заради атрактивни видови на риби. А Козјак на старт, значи ние ја работевме Козјак пред да биде акумулацијата и направена. Од 2003 сме на овој потек, кога беше уште река, кога почна да се затвара, кога се направи акумулацијата, ги следевме. Првиот проект на Козјак беше моментот кога се затвори акумулацијата, така како следевме формирањето на акумулацијата. И не е тоа случајно ова што сега се предвидува да се порибуваат пастрмка, да се порибува со крап и така натаму. А рибарите денеска на Козјак доаѓаат за да ловат атрактивни видови. Козјак веќе е познат како дестинација каде што се ловат пастрмки со 5 со 7 килограми, каде што веќе е престиж да стигнеш да ја уловиш, не може да се лови со се и се што, значи посебен риболовен прибор и така натаму. А во исто време акумулацијава стана и многу атрактивен крапски риболовен редир. Значи крапџиите од цела земја веќе и од странство доаѓаат, вие подобро тоа го знаете, меѓутоа јас имам информации дека доаѓаат луѓе и од Србија, дека доаѓаат луѓе и од Грција и сакаат да доаѓаат на Козјак затоа што имаат информации дека одека веќе се ловат примероци што се баш атрактивни и во количини. Зборувам дека акумулацијата Козјак е следена од самото формирање. И ова што сега се случува е резултат на оно што е предвидено на старт. Сета петка не е следена, значи немаме информации за нес. Што не значи дека нема да се изработи тоа. Македонија веќе има, верувате дека има тим, повеќе тимови кои што можат да ја сработат работата многу солидно. Зборуваме за нашиот институт, за хидробиолошки завод, за природно-математички факултет, ветеринарски. Направена една екипа на експерти кои што се надополнуваат. Значи не може еден да знае се. Ние се надополнуваме секој од својот аспект и од својот дел внесува во таа риболовна основа квалитет. И се надевам дека таквото нешто ќе се направи и за Света Петка. Како ќе биде понатаму менаџирањето? Тоа веќе станува збори за на крајот на крајот, политика, како ќе се дава, дали ќе оди на концесија, дали по дефолт ќе отиде под јасен, што не е, да речеме, на одлучување на експертите кои што би ја работеле риболовната основа. Останува тоа на времето да покаже како ќе се развива таа акумулација. Мене лично и како председател на Риболовна федерација, јас би бил многу задоволен да имаме таков еден ревир. Зборувам од, ако станува збор за пастрмски риболовен ревир. Такво нешто ни недостасува во земјата. Направивме неколку обиди за тоа да го направи.
еден начин, на вистина, во очите на светот, Македонија направиме стварно туристичка зона, каде што на вистина може да се ужива во определени активности. Едно, јас не знам колку е возможно, тоа секако ќе биде предмет на истражување, пратење, мониторинг и слични работи. Но јас мислев, да, риби кои се грабливки, но не само пастрнка, туку и други видови. Например? Например, еве, зашто не би била штука тука, не би дошла во обзир. Во Македонија штуката имаме, така? Значи, зашто не би имали и таму? А е, особено атрактивно, јас знам дека има ни светов, големи надпреварувања околу баш овој риболовна штука. Не само штуката, јас и не ги знам и другите останати, но и идејата, онако зборував за вештачки, беше тоа. Да, ја нема сега моментално таму, да ја внесеме, знаеме дека може да се појави антагонизам, но антагонизмот да го решиме со одредени мерки научни кои веќе ни ги кажете во секој случај водос на различен начин на прихрана на рибите. Добре. И слични. Okay. Тоа беше идејата. Ајде ќе видим. А, штука како штука се порибува на диво сегде, веќе се пушти. Ја имаме и вардарски слив, што не е автоктона на крајот на гришката. Негде успева, негде не успева, негде е оправдано, негде е неоправдано да се внесе. Таа е еден од најголемите предатори, таа прави во основа прави голема штета на останатиот рибен фонд. И треба баш да се види дали би можело и би требало да се порибува со што имаме ние во Македонија акумулации каде што еден жаргонски кажано плачат за штука, каде што треба да се внесе штука, каде што имате трска, каде што имате висока продукција, каде што имате многу неквалитетна риба, за неквалитетна говорам за категорија од карас, од бела риба која што неатрактивна во повеќе смисли. Која генерално сега ја има во света пешта? Ја има. Затоа велам, ние не знаеме, јас како експерт не знам, никогаш не сум работал на света петка, не знам што се има. Так. Затоа што имаме различни рибари, може се и се што... Абсолютно. Најстрашно е кога рибарите на своја рака фрлаат и пуштаат. Не знам дали веќе караш пуштиле, дали пуштиле Америчко сомче, затоа што тие не се природно распространети во Македонија. Таа најчесто го пуштаат рибари и тоа велам, а многу често со многу добри намери, значи не е тоа да направи зло него, сака да и се фали дека направил нешто убаво, ја порибил акумулацијата со караш. Добро, што недостасува во Македонија се овој риболовен туризам издигне на едно повисоко ниво? Атрактивни риболовни ревири, кратко и јасно. Козјак треба да прерасне и полека прераснува во еден атрактивен риболовен ревир. Порибување, чување, маркетинг. Козјак е веќе атрактивен риболовен ревир. Полека само ќе оди и цената повисоко и одамна имаме правено одредени планови за заградување на делот од заливите каде што ќе се ставаат големи риби, каде што ќе бидат, тоа е високо атрактивен риболов, каде што вие на риболовецот или на туристот ќе му не само ги земете парите, него ќе му гарантирате дека ќе има атрактивен улов. Значи страшно е да дојде на вода да седи два дена и да улови две пастрамки по кило, две да си замени, да каже ништо значајно. Меѓутоа, да го донесете тука, во првиот ден да улови пастрмка од 8 килограми, од 9 килограми, знае 12 да се уловат, е, верувајте, тоа е веќе сосем нешто друго. Тогаш никој не ги штеди парите. Во основа, сите сме риболовци, јас сум веќе загрозен риболовец и надпреварувам. Знам што значи страст, што значи кеф, што значи спортски дух. А не штедите. Нема веќе пари, нема веќе време, едноставно сакате да се надпреварувате, сакате да го освоите тој трофеј. Јас да знам дека има одека риба од 12 килограми, маркирана, пуштена, сликана, верувате дека и јас и уште 10 други ќе има секој ден тука и ќе бркат. Независно дали ќе фатам или не, меѓутоа знам дека е тука. Еднаш во годината, два пати да излезе, не треба повеќе. Како Биг Мери што се лови во светскиот рекорд. Апсолутно, за онај проект кој го разговаравме, вашиот институт и јасен е токму овој залив. Тука е просторот каде практички
To što го разговара. Требаше да престане, да почне да се прави некој си програма, да се видат можностите. И јас се надевам дека во наредниот период ќе продолжиме околу таа работа. Многу сум радан. Јас денеска овие платформи ги немам видено. Јас последен пат кога бев имаше една платформа, сега гледам 9. А уште 9 и имаме државно првенство. Што спомнете заштита, каква е заштитата на кози? Па добро, ние практички постапуваме согласно, тоа ние услови и по кои конкуриравме. Ние имаме риболовна служба од 13 риболовни чувари, имаме дополнителна служба која го обслужува јасен како заштитено подрачје и кои се покрај брегот на акумулацијата Козјак. Ги имаме сите необходни ни е опрема во однос на чамци, во однос на светилки, двогледи и слични сите работи кои се необходни за тоа. Имаме некоја основна опрема за контрола на квалитетот на водата. Така да, ние едноставно сме спремни да вложуваме во заштитата на езерото, зашто, како што каже професорот, тоа на долг рок дефинитивно се исплаќа. И ја би ги советувал сите оние концесионери на риболовни ревири да исто така преземат многу активни мерки околу тоа. Пред се ќе го заштитат капиталот кој го вложили, бидејќи на долг рок, во секој случај, сите ние добиваме најповеќе самите концесионери. Дали планирате нешто да ги некои иновации или некоја друга програма за да го доближите езерото до риболовците? Па да, еве веќе неколку години поред имаме идеја од поставување понтонски платформи на езерото со оглед на тоа што пристапот до езерото е малце потежок, но имаме па други предности. Самото езеро е со огромен број на мали заливи кои се прекрасни места да таквите понтони заедно со мали кучички на нив бидат задоволство за оние кои рекреативно тука ќе престојуваат, дали како риболовци, дали како пливачи, дали како љубители на природата, се едно. Би го зголемиле практички посетеността, што е основна цел и суштина на акумулацијата која. Јас се надевам дека ние ќе успееме практички од собствените средства да ги овозможиме тие финансиски конструкции кои ни се потребни за тоа. Би ни било далеку полесно секако доколку би имале пристап до финансиски средства од банки, од што ја знам, но ние како јавно предпријатие, согласно закон, немаме пристап до тоа. Така да практички единствената акумулација на средства која може да искористиме она која постигнуваме од други гранки. Процесот е спор, но очекувам дека во некој нареден период веројатно ќе се појави некој заинтересиран кој дал преку јавно-приватно партнерство или поинаков начин на финансирање, едноставно активно би влегол во оваа работа и на задоволство на сите. Козјак е пример веќе за развој на риболовен туризам. На уливот на Беличка река веќе имате изграден хотел кој што, кога рекоа дека градат некој хотелче, мислев дека е нешто направено онак. Јас отидов и го посетив, тоа веќе не е наивно. Тоа е веќе хотел кој што размислува веќе за примање на една категорија на туристи кои што знаат што значи туризам и услови што треба да ги обезбеди еден хотел. Она едно кафанче подолу на реката Треска пред извор. Кој што беше едно рибарско кафанче, така и почна. Денеска се прави цел комплекс, гледам таму се градат бунгалови, значи луѓето веќе размислуваат за развој, за напредок. Сето тоа е овозможено од оваа природа, во основа од рибата, во основа од ова убавините што се на овој регион. Мислам дека треба малци поагресивно да се настапи со маркетинг и со рекламирање на овие наши убавини. Луѓе во ќе доаѓаат, прекрасно е, луѓе што дошле, јас ги донесов моите другари онака на риба
и на ручек на, на риба таму. Сами доаѓаат, веќе не ние сме денеска таму, ако сакаш бујрум дојдит. А, тоа е тоа. И носат свои гости. Тоа е тоа што треба да се разбива. Апсолутно, да. Јас се комплетно сложувам со професорот. Овај видливи се овај ефектите од минатогодишниот маратон во далечинско пливање кој организиравме на акумулацијата Козјак. Тоа се собраа 2500 овај посетители од цела Македонија. Овај во меѓувреме во разговор со градоначалникот на Македонски брод разбрав дека е засилена побарувачка на парцели тука да се градежни парцели да се откупува за изградба не само на викендици, дури на стопански објекти во смисла на хотели, во смисла на ресторани и слична работа. Ако е тоа веќе така, така е, еве, јас само може да објавам дека оваа година секако продолжуваме со македонскиот куп во далечинско пливање. Се надеваме дека ќе успееме да биде овај меѓународен, односно со учество на пливачи барем од соседните овај држави. Веќе во разговорите овај со овај кајакарската федерација, федерацијата на за кајаци на мирни води и со идроличарската федерација веќе имаме овај направено договор за организирање на една регата со кајаци и државно првенство во идроличарство, кое впрочем на еден опитен пробен начин го направивме минатата година и тоа изгледаше многу во. Се надевам дека еве со експертите кои секогаш со нас работуваат, со локалната зедница која е околу нас, со воопшто заинтересираноста на сите луѓе да овој постигнеме некој напредок. Ова што го сонуваме и професорот и јас да акумулацијата Козјак навистина прерасне во права туристичка овај дестинација, не само за македонците, туку и за странците, че се остварува.